Не сакам да си предизвикувам судбина и ова е тоа. Ова се случува после кој знае колку сати возење од Албанија, од Тирана. Ова не беше ни накај стража. Мислам, на стража, накај стража беше. И на два ума, дали натаму, дали нааму. Одлука беше права назад да тргнеме, дури назад се заглавивме и настана хаос. Цела ноќ помагај, прај на луѓето, кој колку можеше, коректно од сите. Па у Охрид, мокри, вакви, такви, у ноќите најдовме да спиеме. И сабајлето, вакви, такви, преку Битола, Демир Капија, уствари, еве, некако си дојавме дома. Тоа, не знам што да кажам, еве, седам тука, сега сум, да речеме, океј, наспан, да тргнам, полека, полека ќе возам. Арно, ама, како, кажи, ајде. Секој има обврски, кои се најмалку битни ради вакви работи. Многу луѓе се по патишта, по аеродроми, по други земји, и од без везе некако напнат сум цело време. И шуме ми е, не знам. Ја вртам по моите пријатели. Синоќа, сабајле, ове, да не ги будам у мугри, ќе се јавам кај што можам. Али фино би било, пошто на тој Facebook ги има сите можни срања, и добри и лоши, едноставно некој нека каже како е, што е. Се надевам ја дека ќе се снајдам, али тоа е. Вие си знаете, дечки, не сте мали. Убав ден.